Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите меланија колач. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 750 грама мелени лешници, 250 грама шеќер, 200 грама маргарин, шест јајца, 250 грама шеќер во прав, еден ванилин шеќер, три мали обланди. Потребното време за подготовка на овој десерт е 30-ина минути, не сметајќи го времето за ладење. Во тенџере на оган го ставаме шеќерот. Мешаме со лажица. Откако шеќерот ќе се карамелизира, во тенџерето ги додаваме мелените лешници. Промешуваме. Содржината ја претураме во тава за да се излади. Грилијаж смесата ја мелеме во машина за мелење ореви. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во сад настрана, а жучките ги ставаме во тенџере на оган. Во тенџерето ги додаваме маргаринот, ванилиниот шеќер и шеќерот во прав. Мешаме со жица за матење. Откако смесата ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето го додаваме мелениот грилијаж. Мешаме со лажица додека филот се соедини. На послужавник ја ставаме првата обланда со мазната страна надолу. Ја преначкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората обланда со мазната страна нагоре. И неа ја премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме третата обланда. Притискаме со раце за да се залепи со филот. Оставаме колачот да се излади и да се стегне. Изладениот колач го сечеме на парчиња. Парчињата колач ги редиме на чинија за сервирање. Со помош на готварски шприц, меланија колачите ги украсуваме со чоколаден шлаг. Декорираме со цели лешници. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!